35.000 гости од февруари идната година планира во државата да донесе германски туроператор РСД од Германија. Најавија сопственикот Кристијан Франк и премиерот Христијан Мицкоски. За туроператор кој што работи во културолошки патувања, планираме да донесеме 35.000 гости следната година, почнувајќи од февруари. И благодарен сум што може да бидеме тука и што имаме оваа можност да направиме една презентација денес и да покажеме што планираме да правиме. Би сакала да се заблагодарам на премиерот за поддршката и за можноста да дојдеме тука во вашата прекрасна земја. Од овој февруари започнуваат да носат по еден практично авион секој ден туристи кои што ќе доаѓаат од Германија, од Франција и од Велика Британија. Тоа би значело дека според просекот кој што досега е направен врз основа на искуствата во минатите години работа на оваа компанија, тоа би значело дополнителни околу 30-тина милиони евра директни трошења овдека кај нас од страна на овие гости кои што ќе не посетат. Станува збор за културолошки патувања со следната рута. Овие 35.000 гости практично ќе бидат на балканска тура. Таа балканска тура започнува со едно ноќевање во Скопје, потоа продолжува во Црна Гора, Албанија, потоа во Охрид, каде што исто така ќе има ноќевање, и завршува со две ноќевања дополнителни во Скопје, што значи четири ноќевања во Македонија.